Колку си искрен како човек? Па да ти кажам, можда некогаш и поиќе што треба. Е, па таман да те проверам сега, имаме една игра. Јао, шта е ова сад неке? Немој, ја како имам... Ова ќе те плескам. Кај, како имам страв од сообраќајци, да ти кажам, уште ми го вадиш ова сега. Не, ова за, мислам, за како сакаш. Мене на друго ме асоцираш, ама Не, да, да. Добар ти садомазо, да те гледам, јас уште, само што влеговте, еј, те гледам кожна сребро на... Дојди вамо. Мини, у кожа цела, реков, јас си го знам, реков, ме договорив за интервју. Ме договорив у Валијант снимање, реков, ама ајде, реков, нема врска. Фала на комплиментите. Ајде, реков, ова е игра. Може изгрешив, а баш ми Горан ми звонеше некни, реков, чекај да не изгрешим терминот, реков, да не, реков. Друго снимање. Малку друго, реков, да не е друго снимање. Ајде, добро, ајде. Не бе, шанка, да тука сме. А ова се таблички, со нив ќе ми одговараш дали сум или не сум. Значи, јас ќе ти поставам прашање, ќе играм со тебе, као поддршка. Добро. И да видиме. Чекај, што треба сега да правам? Да го вртам ова? Значи, ако нешто си направил, го вртиш сум, ако не си, и да не сум. И јас Значи, тебе у камера вртам или у тебе? И се почнува у камера, у камера, да видат гледачиве. Никогаш не сум спиел во кола. Како не сум? Што правиш? Што правам да ти кажам? Кога се изморам на свадба и си легнам у кола, спием да ти кажам. Така? И на смиње. Што да правам, човече, цркнат три-четири дена заредом свадба, друг ден спот снимам и ќе спиеш, што ќе правиш? Ние тргнавме еднаш во Грција без смештај. Да. Со дечкото? Не, па со кој? Его, со другарка, да не беше. Да, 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 да. Од кај да знам? Која жена може да извози толкав пат со кола, така, никој чисто тие што можат. Никогаш не сум се бања гол на ноќно капење. Сум бе, како не сум. Не сум се. Како е убава, голицка водата? Голицка, зависи да ти кажам. Ако Охридско езеро не голицка. Охридска? Да, бе, ладно се. Со цел храб. Каква, се собрал, абе, каква храброст, резил, бе, не. Никад више да ти кажам. Од сега само ноќно капење у корито, друго ништо. Бега ти работа. Никогаш не сум бил пијан пред 12 часот попладне. Чекај, јас не пијам, што треба да кажам сега? Сум Не пиеш алкохол? Не пијам алкохол воопшто. Значи не си бил, јас сум. Не сум се отрезвел претходната вечер. Како бе не пиеш алкохол? Не може, само сокчиња пијам, вака водичка. Блази си тебе колку пари ти остануваат. Многу, и не пушам цигари. Блази си. Кај ти е Ферарито? И по жени не одам исто. Не. Ова по жени од Битола ми остана. Така на битолски жаргон. Не сум видел гола манекенка. Јас стварно не сум видела. Ајде, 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 реков дека сум искрен, сега да не лажам. Е, замисли, замисли ова да го направи колега камермана. А иначе, ова се прашање пред да се мажиш, пред да се жениш, така да Јас сум цел живот женет, ја не памтам нешто од детството, да ти кажам. Јас не памтам нешто од детството. Никогаш не сум имал секс во автомобил. Како бе, се си сум? Абе, се, Ај, се, стој си на сум. Ај, што да правам сега? Добро, кај, знаеш што е проблемот? Кај собира? Значи, ти, у ствари, зависи од колата, ама Како бе, не гледаш што возам јас, ето не гледаш големи коли возам. Не сум видела што Не, ма, на жена ми купив купе малечко, не му треба. А, не, да, не, не треба. Не, не треба. Да. Никогаш не сум заборавил име на некоја со која сум се бакнувал додека се бакнувам. Сум бе. Сум. Јас ти знаеш дека на жена ми името А како заборавиш кога не пиеш? Јас на жена ми го заборавив името. На жена ти цел живот сте Слушај заедно. сега, јас се фатив со жена ми. Добро. На времето, деца кога бевме. Деца. И сега, ќе му звонам, немаше мобилни тогаш. После дедо ми купи Колку телефон. години си ти? Слушај, озбилно, слушај, сега ти кажам. И слушај, и му звонам јас на жена ми дома, нели, и сега мајка му. Леле, моментот заборавив како се вика. А таа се фатени на недела. Леле, како се викаше? Вика, добар ден, добре, па му викам, реко, керка ви дома е? Керка ви. И ова сконта мајка му дека сум ја, разбираш? И она вика, која керка, вика, по битолски, која керка, вика, по битолски. А повеќе имаше, тука, Да, не, една син и керка има. Добро е, Си го сино не го барам. И вика, која керка? А му вика, бе, таа керка ти, му викам, личната, убавата, му викам. А, се знае. А вика, а вие, вика, Александра барате? Е, реко, Александра, вика. Е, добро, вика, како може име да му заборавиш, ми вика. Абе, не, реко, во моментот, реко, нешто така, реко, некој спој ми се направи, му викам, во главата, реко, не очекувам никако, реко, така, реко, она, бре, и ден денес, вика, жена ми, абе, вика, Дарче, бе, вика, име да ми заборави, вика, последна недела, реко. Ама добро, се немаше. Добро, ама немавте ништо направено, така? Да, па тоа сакам да ти кажам. Е, па гледаш како знам одма. Немаше дешамка, бе, да да запамтам, ме разбираш? Да имало дешавка, ќе видиш дека ќе памтиш. Да, да. Добро. Никогаш не сум се гледал со некоја и потоа со нејзина роднина. Во младоста зборуваме ова. Си. Не, не, не. Ама, е, ај, Слушај, ај вака ќе ај, врти го. Е, а братучетка ти слободна? А сестра ти има дечко? Сестра ти има дечко, И нема. сите има, а брат ти? Брат има дечко, брат ти. Никогаш не сум бил врзан со лисици. Абе, ајде ме направи те неозбилен тука да ти кажам. Никогаш не сум бил врзан со лисици. Со Чекај, да. лисици. Ме врзаја, бе, еднаш, бе. Во Абе, знаеш, не, бе, на Не. спот снимав и на зебанце ме заврзаја, останав врзан 2 сати, не, Ту, не бе. можеме да отвориме. Озбилно. Па ништо, и другар ми, полицај ми даде лисици, нели, тие се вртат, онака, цак може. И овој ми ги стаја будалите и немаме клjuč да отклучиме, човече. Му зваме, вика, дали си нормален, вика, кај, вика, сега, вика, на служба сум на работа, ништо носи клjuč, рекол, останав заклучен, озбилно. Ја мислев ќе речеш ништо по дома. Ништо, немате лисици, валјда. Ти сакаш да му утре тука у студио да спијам, сега не заебавање. А, ова ми е многу јако прашање, мораш да бидеш искрен. Никогаш не сум мочал во туш. Не заебавај се, не ќе се лажиме. Ти имаш мочал во туш? Редовно, признај. Немој да ме лажиш ти. Те знам јас што мустра си ти. Е, што викаше пријател мој, со то мустра ми текна. Жолт ми е тушот, да не се приметува. Не бе, тоа е од водава скопска, многу жута е. Да, од каменецот. Кај има, не бе, каменецот, него, не од каменецот бело иди бе, од дрѓата ќе се собери. На одмор ќе одиш, на пример, 15 дена, чекај, извини, ќе те удрам у пичко, мат. Земи уште едно, стај си вака. Не, а, не ми текнало тоа. Слушај, оно ќе одиш на одмор едно месец дена, 15, нема пари за месец, да не се лажеме, 15 дена, 7-8 дена. 7-8 дена, како се иди викенд, разбираш, ќе одиш, на пример, на одмор, и ќе се вратиш, жута вода не си пуштила, разбираш, од тоа може да. Да, а со мустра што ми текна, еден пријател мој ми вика, знаеш, абе, вика, Дарче, што ги фоткаш, вика, тие, вика, девојчињата многу убави се, бе, убави се, му викам. Абе, дај, вика, нека мустра да видам. Абе, рекол, џемпери не плетиме ние, му вика, мустра да видиш, рекол. Не му речи ги фотошопирам. Да, бе, вика, мустра, вика, да. Да проба, да проба да види. Мустра, ни џемпери не плетиме. А зошто му требаше? Па мустра, да оплакни очи, што да прави. А, да оплакни очи. И тој цел живот да не е случајно. Не е, тој. Мој па ни може не е. Не. Никогаш не сум лажал колку години имам за да добијам девојка, дечко. Јас, не, бе, јас што да лажам, како изгледам, како 25 години да имам. Што да лажам? Да, точно, јас имам 27, изгледам ко 37. Сум лажала. А тој е сега овај во хит. Да? Да, милфици се сега срце. Затоа се, да, да, да. Затоа ти се вака облекуваш. Никогаш не сум бил три дена нетуширан. Е, да ти кажам, до толку не сум стварно. Сум на снимање заглавил, да ти кажам, а до три дена не сум. Не лажам, живи мајка. Никогаш не сум направил нешто за кое сум зажалил. Е, како не сум, 100 пати е. Исто, исто, исто. Кој не е? Многу ме интересира дали никогаш не сум заборавил годишнина од брак. Не сум, тоа многу сум, да, тие работи сум. Браво. Никогаш не сум се вратил пијан дома. Претпоставувам не си се, затоа што не пијам, не пијам, а свртам го барвал, преги вртам кај што е. Сум, знаеш како ме фатија? Како? Со чизми да имав заспана. Толку пијана беше? Да, сабајлето само јорганот и шпицот од чизмите вака. Ти не се ни сеќаш што правеше претходна вечер. Текнува кога се носе оние чизми вака до горе. Да. Ај, соблечи го тоа кога си пијан. До тука оние како стегач што беа чизмите, со чизми си легнав. Ако. И мајка ми, а, види ја. Ти се одморија, ти се одморија нозите, ба. Е, па тоа. Никогаш не сум истепал никој. Не бе, јас и тепање два, а сум, да, да, сум. Сум, јас сум, јас сум, сега ми текна. Е, тоа женска тепачка? Да, ова беше машка. Но логично. Машка беше. Ти не кажеш причината или не смееш? Не, бе, како не, тој беше, Битла, тоа живеев, цимер ми беше. Цимерот си го истепа? Да, бе, го истепа. Идам јас дома, гледам еден без хињи дома пикнат. Што прави човек, го навика на железничка, да си нормален ти, му викам, човече, ќе не поколи може вечер. Од кај знам кој е овој, мајка. Разбираш? И ме изнервира до толку и не се истепав така, една, го шљакнав еднаш. Он сакал добро дело да направи. Абе, како добро дело во денешно време ќе те заколи на спиење. Останавте цимери? Гледаш, терористи има на сите страни, да. Останавте? Да, нек ни кафе пиевме. Добре да. У право бев јас. Од страв му било. Последното прашање од оваа игра ми е: никогаш не сум грабнал некоја загради по грешка. Мислејќи дека е раката, на пример. Не, ми се десило, на пример, вака да правам муабети, она, разбираш, на пример, вака да поминам и ствара, еј, кабелот. Еден, еден, два, еден, Се слуша, се слуша. Еден, два, слуша. Нема, а? Нема. Да не го исхватнав, а? Да не ти го поебаја бубица. Не, не, не можам. Океј сме. Значи, застанавме до прашањето, никогаш не сум грабнал некоја загради по грешка. Јас тргнав, да ти кажам, ја искрено бубицата, се извинувам на техничката служба тука од телевизијата. Не, уште. Повикам на водителката, среќа не беше од тие скапите бежични кои ги оплаќаше кабелот. Сега ќе го држиш. Е, сега ќе го држиш. Сега ќе го држам, да. Да. Значи, изгледа дека имаш грабнато некој по грешка. Изгледа, да ти кажам, штом го држам микрофонот. Сега морам да ти дам подароци. За вака добро интервју. Ова може да го Смеење, искрено. Ова, леле, колку сакам сообраќајци, видам, стално ме застануваат. Стојат вака како манијаци, ме разбираш, и само оп, наеднаш ми излегува, е. Ја е го, 300 евра, Ќе ме 500 евра. плескаш? 300 евра, 500 евра.